Во присуство на голем број гости, синоќа беше отворена Клариса Академија во Кочани. Станува збор за обука за стручна подготовка на оние кои првпат започнуваат со изработка на нокти, односно за оние кои што сакаат да научат маникир и педикир, но и за веќе искусните кои што сакаат да се усовршат во својата работа. Им се нуди широк избор на курсеви, обуки за акрил, гел, декорации, трајни тетоважи, депилации и слично, па се до доаѓање и до мастер диплома, што значи едукатор во Клариса. Освен Академијата, Клариса Балкан дистрибуира се што е потребно од материјал и козметика за козметичките салони. Денеска сме овде на отварање на нашата нова академија. Името на нашата нова академија е Клариса Академи, која спаѓа под Клариса Балкан, нашата фирма, која е веќе постоечка околу 7-8 месеци. Цел на нова академија е за нашите клиенти да ги обучиме и да им издадеме сертификат, кој со тој сертификат ќе биде признаен во цела Европа и ќе можат да си отворат своји салони, дали во Македонија или во Европа, одлуката е нивна. Исто така, со нашата академија им овозможуваме на нашите клиенти да се запознаат со сите нови едукации и обуки кои ќе ги имаме. Во обуки во нашата академија спаѓаат обука за гел база, обука за акрил, за декорација. Освен во склоп за нокти, ќе имаме обуки за тетоважа, за трајна тетоважа, за микроблединг, која е обука нова јапонска метода, која вегите изгледаат природно откако ќе се истетовираат. Откако ќе се заврши обуката со нашата тримесечна академија, нашите клиенти имаат можност да учат исто така и за мастер едукатор. Прво се почнува од најнискиот левел, но потоа со унапредување и со стекнување на нови знаења се достигнува и мастер диплома. Со мастер дипломата, тој што ќе ја земе мастер дипломата може да биде едукатор во Клариса. Под едукатор во Клариса се подразбира дека тој може да држе часови, да ги обучува сите нови девојчиња или машки, без разлика, кој ќе ја има желбата да научи, слободно ќе може или во нашата академија, а пак за мастер едукатор ќе може и би требало да иде во Италија, бидејќи таму се новитетите на вистина само што излезени. Клариса Академијата треба да донесе познати техничари од различни области од целиот свет, кои што се научиле на висока професионалност и прецизност, а со Академијата ќе работат обучувачи кои се високи професионалци и стручни лица во таа област.